Добре дојдовте во новото издание на Фактор Магазин. Германија инсистира договорот со Грција да се имплементира во законодавниот дом. Германската канцеларка Ангела Меркел пред неколку дена му пишала писмо на македонскиот колега премиерот Зоран Заев, изразувајќи надеж дека парламентарците ќе го изгласаат договорот, односно уставните измени ќе ги изгласаат во законодавниот дом. И според германската канцеларка, изборите не се во моментов решение, бидејќи со тоа Македонија ќе изгуби драгоцено време. Деновиве во Македонија беше германскиот пратеник од владеачката ЦДУ, Торстен Фрај. Тој во интервју за оваа емисија оцени дека изборите исто така не се решение и дека очекува најголемите политички партии во парламентот да ги изгласаат уставните измени. Еве го интервјуто кое го направив со германскиот пратеник. Пред овој разговор можев да прочитам една анализа дека 80 македонски граѓани дневно аплицираат за работна виза во Германија. Дали овој податок на некој начин е загрижувачки и дали испраќа порака дека Македонија како земја аспирант за НАТО и Европската Унија сѐ уште нема перспектива за помладата генерација? Natürlich, für Deutschland ist es zunächst einmal insofern eine gute Situation, als dass wir die guten Arbeitskräfte aus Mazedonien natürlich gut brauchen können. Aber man muss vor allen Dingen auch die Negativseite für Mazedonien sehen, nämlich dass hier ein Brain Drain stattfindet, dass gute, gut ausgebildete junge Leute das Land verlassen, die dringend notwendig wären, um hier in Mazedonien für eine starke Wirtschaft und eine Verbesserung der Lebensverhältnisse zu sorgen. Und ja, natürlich ist es immer auch ein Gradmesser dafür, wie viel gerade junge Menschen ihrem Land zutrauen. Und deswegen ist es, glaube ich, so entscheidend, dass wir zum einen die EU-Integrationsperspektive für Mazedonien aufrechterhalten und dass wir es in Mazedonien schaffen, uns mit den Themen zu beschäftigen, die für die Menschen wirklich wichtig sind, nämlich genügend Arbeitsplätze, gut bezahlte Arbeitsplätze. Dass Mazedonien nicht nur ein Land ist, das eine verlängerte Werkbank für andere ist, sondern vor allen Dingen auch eine eigene wirtschaftliche Kraft entwickelt. Gute Ausbildung, nicht nur im universitären Bereich, sondern auch im Bereich der Berufsausbildung, um eine wettbewerbsfähige Wirtschaft zu entwickeln und Lebensperspektiven für junge Mazedonier hier im Land zu eröffnen. Insofern gebe ich Ihnen recht, es ist immer auch ein Gradmesser. Мојот впечаток е дека од Македонија си заминувате на некој начин несреќен што не успеавте да го убедите претседателот на ВМРО-ДПМНЕ да ги поддржи уставните, да гласа за уставните промени, што значи дека Македонија е на чекор до избори. Дали изборите на некој начин ќе го пролонгираат целиот процес на интеграција на земјата, а со тоа и договорот со Грција? И дали сте разочаран од тврдата позиција на вашата сестринска партија ВМРО-ДПМНЕ? Ich bin davon überzeugt, dass Neuwahlen immer nur der letzte Ausweg sein können. Ich glaube, dass die Parteien hier in Mazedonien, Regierung wie Opposition, jetzt die Pflicht haben, jede Möglichkeit zu suchen, um alles auszuloten, was zu einem Kompromiss führen könnte und was dazu führen könnte, den Namensstreit mit Griechenland durch eine Verfassungsänderung zu lösen. Und ich habe auch Mitglieder der Regierung und Politiker hier getroffen, die genau das postuliert haben und gesagt haben, wir wollen alle Chancen suchen und dann auch nutzen, um Neuwahlen zu verhindern. Ich glaube, das ist auch eine Verantwortung, die man gegenüber der mazedonischen Bevölkerung hat. Und insofern können Neuwahlen nur der allerletzte Ausweg sein, wenn es keine Lösung gibt. Nach den Gesprächen, die ich hier in Skopje geführt habe, halte ich nichts für ausgeschlossen. Das muss ich ganz offen sagen. Wir haben mit einigen Gesprächspartnern darüber sprechen können, dass es Raum für Einigung und Raum für eine Lösung geben könnte, wenn der politische Wille da ist, diesen auch zu nutzen. Und ich hatte natürlich auch Gesprächspartner, die sehr skeptisch waren bei der Frage, könnte es gelingen, eine gemeinsame Lösung zu finden. Und deswegen besteht natürlich tatsächlich die Gefahr, dass es am Ende keine Einigung zwischen Regierung und Opposition geben wird, es zu Neuwahlen kommen wird. Und wir alle wissen nicht, wie diese Neuwahlen dann ausgehen. Es wäre ja genauso denkbar, dass sich an den Mehrheitsverhältnissen nichts Grundlegendes ändert. Und dann stehen wir im Grunde genommen an der gleichen Stelle wie jetzt. Und das unterstreicht ja nur die Tatsache, dass tatsächlich die Gefahr besteht, dass Mazedonien in diesem Zustand auf die nächsten Jahre, wenn nicht gar Jahrzehnte, verharren könnte. Das würde Stillstand bedeuten, das würde bedeuten, sich nicht weiterentwickeln zu können. Und es würde natürlich auch bedeuten, dass eher mehr Mazedonier ihr Land verlassen würden, als dass sie hier bleiben und hier ihre Chance und ihre Möglichkeiten nutzen. Und deswegen, glaube ich, muss allen Beteiligten klar sein, es steht viel auf dem Spiel und es ist aller Mühen wert, hier die gemeinsame Lösung zu suchen. Ако изборите не се алтернатива, што би било алтернатива? Како да се убеди опозицијата да гласа за уставните промени? Wir haben sicherlich die besondere Herausforderung in Mazedonien, dass es eine sehr konfrontative politische Situation zwischen Regierung und Opposition gibt. Das ist nichts Neues, sondern das war in den vergangenen Jahren auch schon so. Und verbunden mit Fragen wie etwa dem Namensstreit auch eine gewisse Spaltung in der Gesellschaft. Ich halte das für sehr gefährlich, weil es ja nicht nur eine Spaltung innerhalb der Ethnien ist, sondern weil es natürlich auch die Gefahr gibt, dass zwischen ethnischen Mazedoniern, ethnischen Albanern, anderen Minderheiten Konfliktlinien aufbrechen, die für die Zukunft des Landes sehr, sehr schwierig sind. Wenn Sie fragen, welche Möglichkeiten gibt es? Ich glaube, natürlich muss sich ein Bewusstsein herausbilden, dass es in allererster Linie um das Land geht und nicht um Partikularinteressen. Bei aller Berechtigung, jeder vertritt die Interessen seiner Partei, das ist überhaupt keine Frage, aber es muss einen allgemeinen Konsens darüber geben, dass am Ende die gute Zukunft des Landes über allem steht. Und in dieser Frage geht es am Ende auch darum, ob man als Opposition und Regierung zusammenfindet. Das wird nur dann gelingen, wenn man nicht der Opposition sagt, akzeptier oder lass es sein, sondern wenn man es einbetten kann in einen größeren politischen Kompromiss, wo sich alle wesentlichen gesellschaftlichen und politischen Strömungen im Lande wiederfinden. Ich bin kein Freund von großen Koalitionen, weil Demokratie auch vom Wettstreit der unterschiedlichen Ideen und Vorstellungen lebt. Aber es gibt immer wieder besondere Situationen in der Geschichte eines Landes, wo alle zusammenstehen müssen, um die schwierigen Klippen auf dem Weg in die Zukunft umschiffen zu können. Und ich glaube, dass Mazedonien jetzt an einer solchen schwierigen Klippe steht. Und deswegen sollten Regierung und Opposition aufeinander zugehen, ausloten, wie man gemeinsame Wege finden kann. Und danach kann der Meinungsstreit auch wieder weitergehen. Das ist überhaupt keine Frage. Aber was ich feststelle in Mazedonien ist, dass sich im Grunde genommen die Politiker aller Parteien einig sind, dass sie für die Mitgliedschaft in der NATO, für die Mitgliedschaft in der Europäischen Union sind, aber glauben, dass es zu diesem Ziel unterschiedliche Wege gibt. Und da muss man, glaube ich, ganz klar sagen, nein, diese unterschiedlichen Wege gibt es nicht, sondern der Weg zu einer EU-Mitgliedschaft führt über die Lösung des Namensstreites mit Griechenland. Und deswegen ist das eine Frage, wo die großen Parteien sich zusammentun sollten im Sinne der Zukunft dieses Landes. Дали ја промовиравте идејата пред лидерите на партиите, идејата за формирање на широка коалиција, владина коалиција во која сите партии ќе ја поделат одговорноста и со што би се забрзал процесот на финализирање на договорот со Грција и останатите реформски обврски. Das ist natürlich schwierig. Ich glaube, bei der Lösung des Namensstreites haben wir so einen Fall, wo es sehr viel Sinn macht, wenn die Parteien zusammenstehen und versuchen, gemeinsame Lösungen zu finden. Ansonsten auch bei den Reformen ist es durchaus richtig, in einer Demokratie eine Regierung zu haben, die diese Reformen aufsetzt, umsetzt, entscheidet, und eine Opposition, die dafür sorgt, dass die Schwachstellen offengelegt werden und dass man im Zweifel noch bessere Lösungen findet. Insofern ist es schwierig mit großen Koalitionen. Am Ende lebt die Demokratie auch vom Meinungsstreit und deswegen, glaube ich, muss man da eher vorsichtig sein. Две прашања во едно. Во кои области гледате напредок, а каде назадување? И како ја толкувате изјавата на поранешниот македонски премиер Никола Груевски, против кого се водат сериозни случаи пред судот, судски процеси, кој вели дека против него се води политичка хајка? Zunächst zur ersten Frage. Was wir feststellen, ist, dass die neue Regierung, die seit dem vergangenen Sommer, Sommer des letzten Jahres amtiert, dass sie sehr ambitioniert mit einer ganzen Reihe von Reformvorhaben gestartet ist. Was allerdings auch feststellbar ist, ist, dass vieles über Planungs- und Diskussionsstände nicht hinausgegangen ist und dass sich insbesondere die persönliche Lebenssituation für die Menschen hier in Mazedonien nicht verbessert hat. Und darauf wird es am Ende ankommen. Wir hatten eingangs darüber gesprochen, dass das alles Entscheidende ist, die Lebensperspektive für die Menschen in Mazedonien so zu verbessern, dass sie gerne in ihrem Land bleiben, hier leben, hier arbeiten, einen Beitrag zur Wertschöpfung leisten und damit die Zukunft ihres Landes aktiv mitgestalten. Und da ist bisher vieles im Planungs- und Diskussionsstadium stehen geblieben. In der Politik kommt es aber entscheidend darauf an, dass Reformen und Veränderungen bei den Menschen auch tatsächlich ankommen. Bei der zweiten Frage muss ich mich zurückhalten. Es ist eine Frage der Justiz, keine Frage der Politik. Und ich muss letztlich darauf setzen können, dass die mazedonische Justiz mit großer Sorgfalt diesen Prozess wie auch andere hier in Mazedonien handhabt. Ich bin davon überzeugt, dass ein ehemaliger Regierungschef natürlich nicht besser behandelt werden darf vor Gericht als jeder andere Bürger dieses Landes auch. Aber umgekehrt ist eben auch klar, dass ein ehemaliger Regierungschef nicht schlechter vor Gericht behandelt werden darf als jeder andere Mazedonier. Und deswegen ist es ganz entscheidend, auch für die Glaubwürdigkeit der Justiz, dass man auch mit dem ehemaligen Premierminister fair umgeht, dass man sich an den Fakten orientiert und dass man ihn behandelt wie einen ganz normalen Bürger. Darauf hat er Anspruch. Danke für Ihr Gespräch. Sehr gerne. Германската влада во 2006 година даваше силна поддршка на политиките на владата предводена од Никола Груевски, но како минуваше мандатот на Никола Груевски, така властите во Берлин полека се дистанцираа од политиките на тогашната влада. Затоа, дали оваа политика која сега ја води најголемата опозициска партија предводена од Мицковски, разговарам со германскиот пратеник од СПД, Јосип Јуратовиќ. Господине Јуратовиќ, моето прво прашање за вас, дали постои опасност властите во Берлин да донесат или да ја сменат политиката во однос на опозицијата на ВМРО-ДПМНЕ поради нејзината, како што велат дел од домашната и меѓународната јавност, деструктивната политика која ја водат? Дали ќе Берлин променити политику наспрам ВМРО-ДПМНЕ, На то питање је тешко одговорити. У сваком случају се Берлин покушава, односно Берлин покушава свим снагама да помогне Македонији за улазак у Европску унију, која, ево, заостаје за свим или многим осталим земљама у регији, по мом мишљењу и неправедно. И циљ Берлина је да Македонија што прије уђе у процесе за прилазак у Европску унију, јер то је Македонија завређује. Међутим, Берлин мора узети у обзир да то може само кроз одређене процедуре и процесе, дакле, само у споразуму и са Грчком. Дакле, то спорно, тај спор око имена, ту се нашло сад једно рјешење, један компромис. Компромис је увек то да ниједна страна 100% не добије оно што тражи. И с тиме мислим да је сада битно да прије свега сестринска странка од ВМРО-ДПМНЕ, да та сестринска странка ЦДУ да разговара са својим колегама унутар странака и да нађе, односно охрабри своје колеге у Македонији да ипак пристану на тај компромис и подрже тај компромис у парламенту, јер је то најбоља могућност да се побољша живот Македоније, што није само у интересу социјалдемократа, него логично и у интересу конзервативних демократских структура које требају исто тако јачати у Македонији. Дали на повидок ви изгледа нов договор сличен на оној кој што го имавме од Пржино? По питању новог Прзинског уговора, мислим да то ништа не би ријешило, јер би, дапаче, чак би то изгледало да се тргује сад на политичкој сцени око будућности Македоније и мислим да то није добро. Прзински уговор постоји и он је могуће и са правом тако направјен како је. И, овај, то се треба поштивати, али и сада по питању будућности Македоније, трговање између странака, министарстава и тако даље, мислим да би то само био лош знак грађанима и довело до још већег неповерења наспрам политици која је већ тако и онако прејако присутна. И на грчкој страни нису сви одушевљени са тим компромисом и то би могло имати, не решавати тај компромис прије изборне кампање би могло имати негативан утицај на даљњу процедуру око избора и по могућности би се изгубило драгоцено време које је сада неопходно. Дакле, већ је сада Македонија, један период кој је био јако позитиван према Македонији, мање-више изгубила и клима за проширење у Европској унији исто није сјајна, тако да једноставно тај позитивни ефект кој се кроз тај компромис направио би се могло, нажалост, изгубити и зато нам је и битно да се ти процеси што прије и што безболније спроведу, где на крају крајева морам напоменути да је то компромис, дакле, нико није 100% задовољан, али овде се не ради само у моменталној ситуацији и емоционалном моменту, него се ради о будућности Македоније, прије свега младих из Македоније који желе бољу перспективу. Екс-премиерот Никола Груевски обвинува за политички реваншизам. Во еден од случаите кои се водат против него, тој е осуден на 2 години затворска казна. Според него, овој процес кој се води против него е сѐ со цел да се дефокусира јавноста од договорот со Грција. Што се тиче процеса око Груевског, и дали је то политички прогон. Ја мислим да то није политички, никакав политички прогон, него е једноставан процес где су се неке грешке у прошлој влади направиле, које су биле протузаконите и које се процесуирају. А да то није политички прогон је и чињеница да је комплетно судство мање-више остало које било и за време Груевског. Дакле, нису се промијениле судије. Иако је потребно спровести реформе и око правосуђа, јер можда и не само ради судија, него и ради поверења у судство уопште се доста компромитираних дискусија било у прошлости које треба са једном реформом тако ускладити да се поново добије поверење грађана у неовисно судство. Што се тиче промјена Устава, очигледно је да је неопходно мењати Устав, али мислим да је пуно битније да сфате грађани и грађанке и све политичке структуре да промјена имена од бивше Јужнославенске Републике Македоније, како се сада зове, у Сјеверну Македонију, само по себи нема директен утјецај на квалитету живота одмах, али се отвара могућност, наиме, кроз то рјешење се отвара могућност да Македонија уђе у НАТО, односно у Европску унију и с тиме као чланица Европске уније добије једну перспективу економског развоја, нове могућности, како би боље било за, пре свега, грађане и грађанке Македоније, без обзира на националну припадност или вјероисповијест, јер на крају крајева ради се о младима, о младој генерацији која треба перспективу у Македонији, а не да тражи своју будућност по свијету, само зато што политика и грађани и грађанке Македоније нису били спремни можда и неку мало горчине узети по питању имена, можда и мало горчине преузети, али ипак би то, али ту горчину треба сфатити као лијек кој ће дати, кроз кој ће македонско друштво оздравити и дати бољу будућност. Речиси секогаш кога Македонија запаѓа во политичка криза или е пред предвремени парламентарни избори, економијата трпи. За можните последици врз македонското стопанство анализираат универзитетските професори Никица Мојсовска и Маријан Петревски. Видете, ние се наоѓаме во еден континуиран период на политичка неизвесност, би рекол, со сите овие турбуленции и фокусот на владата врз политичките прашања. Не видовме некој позначаен фокус врз економските прашања, така што сега, ако тековниот момент, без разлика дали решението ќе се бара во собранието или ќе се оди на предвремени парламентарни избори, мислам дека нема значајно да ја промени неизвесноста која што сѐ уште е присутна. Тоа го видовме, се рефлектираше врз показателите за бруто домашниот производ на првиот квартал. Потоа вториот квартал видовме мало заживување, меѓутоа сепак тие податоци покажаа дека најмногу таа економска активност ја влечеле компаниите во тирзовите, така да слично е очекувањето до крајот на годината. Всушност видовме дека две клучни меѓународни финансиски институции, Светската банка и ММФ, ги ревидираа надолно стапките на раст. Јас не посакувам да се случат предвремени парламентарни избори, меѓутоа доколку тие ја разрешуваат политичката ситуација, веројатно ќе се случат, затоа што разрешница на политичката ситуација е клучна за да се ослободат тие стеги на растот. Како што реков, јас во податоците за БДП гледаме настегнатост кај домашните фирми и таа нема да се одглави сѐ додека имаме вака интензивна политичка неизвесност. И покрај тоа што велиме дека македонската економија е доста издржлива, односно поминала неколку циклуси на политички и други кризи, мислам дека ефектите ќе бидат многу негативни. Време е економијата да почне по еден нагорен пат да се одвива и тоа да биде на долгорочен рок, меѓутоа, за жал, постојано има некои турбуленции од секаква природа, и економска и политичка, кои што не дозволуваат да заздравее економијата. Секако дека ќе се одрази врз инвестициите, ќе се одрази и врз привлекување на странски инвестиции, а со тоа и врз извозот на економијата. Значи, мора да се постигне една политичка стабилност, тоа е основа за раст на економијата. Професор Мојсовска, колку е реално остварлив растот од 3,2%? Па мислам дека не е реално да се очекува толкав раст и веќе гледаме во некои проекции, односно проекциите на Меѓународниот монетарен фонд, дека има намалување на овој раст, предвиден раст. Секако, сѐ ќе зависи од тоа како ќе се одвива политичката криза, меѓутоа мислам дека кој да е решение за политичката криза нема да доведе до политичка стабилност. Значи, не гледам излез од оваа политичка неизвесност. За компаниите зборувам. Дали уставните измени ќе поминат во собранието или ќе се оди на предвремени парламентарни избори? Во политичките кулоари дури не се исклучува можноста од формирање на широка коалиција, нешто слично како што имавме случај во 2001-та, за време на конфликтната година. На оваа тема ќе разговарам со Марко Трошановски од Институтот за демократија. Ви благодарам што ја прифативте поканата за разговор. Власта забрзано работи на имплементација на договорот со Грција. Дали ќе успеат во намерата уставните измени да ги протуркаат во собранието, имајќи во предвид дека опозицијата опстојува на ставот дека договорот не го поддржуваат и дека нема да гласаат за уставните амандмани? Со оглед на динамиката, како се развиваат настаните, со оглед на говорите на претставниците од опозицијата и со оглед на она што до сега како постапка можевме да го констатираме и забележиме од страна на опозицијата, малку е веројатно дека ќе се обезбеди парламентарна поддршка за уставните реформи. Уште помалку веројатно дека ВМРО како на ниво на партија би се приклучиле на истите. Нели ви се чини дека со ова забрзано темпо на власта да ги протуркаат уставните измени во законодавниот дом, на некој начин Заев, по се изгледа, ги има обезбедено потребните гласови од опозицијата за да ги протурка уставните измени, или можеби на некој начин ја тестира и опозицијата дали ќе го бојкотира изјаснувањето во законодавниот дом? Мислам дека не е известно, како што кажав, не се известни гласовите од страна на опозицијата за уставните промени, но она што е поизвестно е дека секако ова забрзано буткање на имплементација на договорот е тест за опозицијата, при што тие конечно и ќе мора да заземат јасна позиција во врска со договорот, односно со ЕУ и НАТО интеграцијата, дали се за или против, што ќе го видиме многу брзо во собранието. Значи, забрзаното буткање на имплементацијата, исто така, покрај овој ефект кој што ќе го има, има и ефект на, не ефект, туку е притиснато од роковите во Грција, нели, како што знаеме сите, каде што некаде оптималниот, односно веќе последниот рок кој што би можеле да го фатиме е некаде април месец, поради, нели, изборните циклуси, локалните и европските избори во Грција и можните вонредни парламентарни за кои што се погласно се зборува, кои што инаку се закажани за есен. Така да во таа констелација, затоа и е брзањето, меѓу другото, поради сите оние рокови кај нас административни на распишување на избори и така натаму, кои што би настанале доколку не се договорат во парламентот. Што би било решение ако уставните промени не поминат? Предвремени парламентарни избори или можеби она што во политичките кулоари се заговара како идеја, широка коалиција, широка владина коалиција, во која четирите најголеми партии би ја поделиле одговорноста? Мислам дека најпосакувано е да поминат уставните промени во собранието. А помалку посакуваната варијанта се изборите. Меѓутоа, она што како опција и сценарио се наоѓа помеѓу е влада на, нели, на широка коалиција или на така наречена влада на национално единство. Мислам дека е најдобро со оглед на поларизацијата што договорот и реториката околу него ја направи помеѓу граѓаните, доколку успееме успеат партиите да се обединат околу такво решавање, пошто по имплементацијата на договорот би следеле нови избори, се разбира. Ви изгледа ли логично, опозицијата вели ние сме за НАТО и ЕУ, но не сме за овој договор кој го постигна Скопје и Атина? Не ви изгледа малце контрадикторно? И имајќи во предвид дека решавањето на името е услов за влез во НАТО и добивање почеток на преговори со Европската Унија. Да, мислам на оваа контрадикторност во ставот на ВМРО одамна се укажува. Не е некој нов, нели, ново наоѓање на нивното однесување. Апсолутно е погрешно логички да тврдите дека сте за ЕУ и НАТО, кога тоа членство е врзано и ние одамна и од секогаш знаеме дека е врзано со тоа да се договориме со Грција, што всушност е преточено преку овој договор, така да едното без другото не може, нема опција или ова или она, туку имаме ова и ова. Значи и ЕУ и НАТО и договор со Грција. Така да отфрлањето на овој договор единствено е разумно доколку може да се постигне подобар договор во иднина, меѓутоа изгледите за тоа се минимални дека нешто ќе се случи во брз временски период, зборувам барем една декада. Проценките се дека со евентуални предвремени избори Македонија многу време ќе изгуби. Дали опозицијата на некој начин купува време и се пазари со власта, имајќи во предвид дека во овој период се интензивираат и судските процеси кои се водат против високи поранешни функционери на партијата и на поранешната влада? Ако речем дека се пазари со власта, тоа значи дека не сме излегле сѐ уште од заробена држава и дека извршната власт сѐ уште има влијание врз судската власт и може да одлучува и да ги насочува судските пресуди. Верувам дека тоа време е поминато и дека влијанието на судството е сѐ помало и помало, иако значително му е сѐ уште потребна сериозна реформа на овој дел на судската власт. Оттука не можам да кажам дали можеби има намера за пазарење, меѓутоа дали тоа може да биде испорачано од страна на судиите и на владата и дали воопшто сака да се преговара. Неколку пати беше кажано од премиерот дека за амнестија не станува збор и никогаш нема да биде прифатена. Мислам дека и едно од клучните аргументи поради кои што СДСМ и оваа гарнитура дојдоа на власт е токму ветувањето за владеење на право и реформи во судството и борба против корупцијата и слично. Мислам дека ако на било каков начин прифатат олеснување на одговорноста кај опозицијата за минатите сторени, нели, кривични дела, мислам дека дефинитивно ги губат наредните избори, поради тоа што во другите домени на владеење не покажуваат некој значителен перформанс. Трушановски, Институтот за демократија често прави истражување во однос на рейтингот на партиите. Какви се вашите последни проценки, какви се рейтинзите на партиите, дали имате? Мислам дека се многу, не, мислам, последното истражување пред месец дена покажа дека рейтинзите се прилично приближени. Нешто минимално е водството на Социјалдемократскиот сојуз за сметка на ВМРО-ДПМНЕ, но и тоа е во рамки на статистичка грешка, што значи дека доколку не се оди на наредните избори во некоја заедничка коалиција, многу е малку веројатно дека ќе се обезбеди потребното мнозинство за уставни промени двотретинско. Што значи дека доколку имаме и избори, сликата би можела да биде плюс-минус идентична, што значи дека не би се обезбедила потребната двотретинска поддршка. Мислам дека доколку не се обединат коалицијата за Европска Македонија, значи на една заедничка листа, пред изборите, исходот од таквите избори би бил не многу различен од констелацијата на политички, партиски, собраниски мандати кои што имаме денес. Ви благодарам за разговорот. Со Марко Трошановски од Институтот за демократија го затвораме и ова издание на Фактор магазин. Се гледаме повторно за 7 дена во исто време, четврток, 19 часот. Пријатна вечер.